Во Пробиштип се реконструира улицата 11 Октомври, една од најфреквентните улици во градот. Градоначалникот Тони Тоневски вели дека средствата од околу 5 милиони денари се обезбедени како донација од европските фондови. Комплетно поставување на нов асфалтен слој, нови ивичњаци, нови тротоари во ширина од двете страни на улицата со ширина од 1,5 метар, како и поставување на атмосферска канализација. Планирано е на улицата 11 Октомври да се постави ново улично осветлување со 14 канделабри, на кои ќе се инсталираат енергетски штедливи светилки. Жителите се задоволни што се инвестира на нивната улица. Све што се изгради, све убаво. Све убаво. Долго време. И овој дрво да му се отсечат гранките, ќе се подмлади. Рокот за реализација на овој инфраструктурен проект е 6 месеци. Минатата година општина Пробиштип на оваа фреквентна улица инвестираше во реконструкција на фекалната канализација.